Tenacium na ecotero ve. Caro velma, caro velma, mochera me chave. Tenacium na ecotero velma, caro velma. Caro vel mamma che era me c'ave. Ai, rovale. Ai, giavale. Tu menge me va che. Mangava, kai mangava me chorore. Urde chaven, Birav, birav. Birav mange chororo, me chavenge merova, marolenge te. Thank you.
Romana! Vieni qua! Что? Гомн. Весте обычный гомн. Слушай, бре, немой ти мене така, знаешь? И сокерава сега, те мудара макана. Не викай, бре, мисли не я шукаре манге овде? Па не можеме цаци и аз на све сами да пазиме. Соске. Соске, бре. Ако мислиш дека ти се плашам, си се заебал многу. Па со? Море, знам ја што тебе за вас. И дека и нан манге дат, бре. Море, знаеш што ти? Ај, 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 керамате лафи. Добро. Ќе ви пратам двајца помошници. Исто така, ќе најдам уште 5-6 нови аргати. До крајот на месецот ќе стигнат. Сега слушај. Префарлете го кампот на ново место. Шукар. Се разбравме. Ајде, влеа. Ај, пизда ти, материна. Си љутела? Ма, пушти го, гијела. Е, сире. А, пиздали ме материна. А, што правиме сега? Е, што правиме, што сега требало да го мињаме место на камп. Хајд, хајд, да не стоиме. Дали е тоа Државна служба СУПА? Моли вас, моја патрола јутрос ухватила у граничном појасу едног дечачича, та треба да дојдете да га преузмете. Пребегао е са италијанске страни у наш гранични појас. Добро, здраво. Thank you.
Ej, deca, dokad je tatko? Duga. Oj, vikni. Zdravo, avdi. Što sa kažbe, rababa? Ništa. Dojedok samo da te vidim kako si su zdravio. Ti puknalo tebe srce to za mene, zato dođaš da me gledaš, a? A ja s tebe te počitujem i ti go mislim samo dobro to. Ti mi go misliš dobro to? Mm-hmm. Ti si mi mene najgolem dušman me. Kućata mi je zacrni. Prokleta je toj den koga te pustiv da vlezeš u moja ta kuća. Samo sega će se smenat rabotite. Već je mi javio od vnatrešnji za malijat. Sega će si dojde kolce na trkalce. Kakva vrska imam jasno, dobre. Aj, ne pravi se udren, ej. Ti sam joj znaješ da ka Rudi veće ne je kaj čerkati. Zato si tuka. Misliš da ka pasam treba, a? Ke pasiš. I ne dupi me ti mene su milicija, ne? Ne. Tuka je dejela, krotko da se razberem. Nema što da se razberem, ebe. Neka pukne sramo, ti gotovo. Avdi, to deteto od moja strana sebe se čisto. Ti plativ i povike od kuku što treba, znaješ? Dava, rekovte deka će prodava suveniri u trst, a ste kućene da krade i da prosi. Nema veza. Što nema veza? Znači milicija laže, ne li? Opa, i milicija si bil. Bravo sam, bravo sam. Sabale. Sabale me vikne da mi kaže deka će go donesat, malijet. Mm-hmm. I? Te rasprašali tamo, a? Te ćeš šla gore dolu malo, a? Ne. Slatko od tikvi mi dadova. Aha. Ti se sladi, a? Dobro. Dobro, Avdi. Kakva vrski imam ja sada? A? Siguran si? Sluš, Avdi. Slušaj, Maško, ti imaš dve devojči. Ne bi se kao nešto lošo da im se sluši na tvojte deca. Slušaj, ja. Ostaj mi gi deca ta namira, da pa se kjurata će igra, ej! Avdi, slušaj, Ljuško. Bilo koji od vas, ti ili Manio, tako propejete, lošo će pominjati. Znaš što se sluči s ovom sestrati. Niso čajne me počesti. Sram da ti bili me kereš. Sramota. Lošo je da si tako domakin kako što si bre. Mango. Sobiraj um. Слушай, ке ми видиш ли дека во иднина нема овде да се видиме? Тоа не зависи само од мене. Бога ми зависи. Зависи само од тебе. Имаш ли некои родини или пријатели што би ти помогнале во прво време? Немам. Ќе ти биде тешко на почетокот, доки се снајдеш. Имаш занајат, силен си, вреден. Така ли?
Абе, што да се лажеме? И сам знаете дека не е така. Слушай, ако ти треба некаква помош, јави се. Аха. И уште еден совет. Слушай, бега од старото друштво. Подалеку од мешаници, тепачки. И немој да пиеш. Слушай, ако имаш уште некој совет, кажи, парнич да не излегувам. Средно. Може се ја? Може. Се видиме, а? Да. На стара веста. Колку? Важи. Ајде. Здраво, Чомби. Мерджо, а? Бизнисов, изгледа добро ти оди. Јас сакам едно вакво. Ке имаш? Со време. Јас чекам да те пуштат дури пред Нова година. Ме пуштија порано.
Победив на квиз за знаење. Им ги дигнав одговорите на комисијата. Машала си напреднал. Какви планови имаш сега? Сакам работа. Каква? Знаеш. Италија? Ситно више не ме интересира. Дрангули, фармерки, брошчиња. Си останал назад од векот. Сега работиме им крупно, им чисто. Знаеш? Чув нешто за тоа у санаториум. Нов бизнис. Капиш ли? Сија, Мико. Добре. Остани некоје време кај мене, додека не те префрлам Италија. За пара ме знаеш мене. Ќе се договориме со ќерка Мишина. Ама, рачунај на мене. Ќе палиш од мој ве, друга рачалник? Не, благодарам, не пушам. А вие? Не, благодарам. Еве го, бе, друга рачалник. Тој е, бе, стварно. Набори, бе, младец. Аван, бе. Тој е, бе, друга рачалник. Мојето, бе. Макер бутлафи. Моето е нашето, ова исто е, другар началник. Седи, бе, седи. Ај, дјавол, пус, бе, како, бе? Исто, бе, нашето, бе, мајката, другар началник. Ах, бе, челеш, бе, пусто. Ајде сега уште еднаш да ни кажете како Малиов се најде во Италија. Па веќе ти кажавме, бе, другар началник. Беше Малиот едно 2-3 месеца на гости кај Вујко му у Швајцарија и дете како дете, другар началник. Му се досадило и си побегнало. Авди, зошто ја криете вистината? Ние знаеме многу повеќе од што мислите вие. Ништо, бе, другар началник, не криеме. Жим и здравје ти ви. Ма не треба да се плашите од никого. Вашето дете е 12-ти случај на репатриран малолетник питач во оваа година. Кој бе, воли реп? Да, да. Трговијата со деца и нивното искористување во Италија зема се поголем замав. Ви имавте среќа што ви се врати детето. Но многу други ќе останат таму. А со тоа што молчите, само им правите услуга на оние кожодери. Утре ќе одведат пак некое друго дете. Ни ништо не знаеме за тие работи, другар началник. Врска немаме. Руди им раскажал доста работи на колегите во Словенија. Тоа е веќе запишано. Абе што знае дете да каже, другар началник? Само да зине и ќе излаже. Детето не може тоа да го измисли. Руди, ајде кажи, како се најде во Италија? Ајде ме кажи. Како што рече татко ми, така беше. И тебе, другар началник? Така значи, а? Така, бе. Добро. Слободни сте. Да си одиме, значи, другар началник. Ајде, бе. Со здравје, другар началник. Со здравје. Ајде, со здравје. Очигледно исплашени се. Oh.
Ќе мора што поскоро да се расчистат овие работи. Во последниве 16 години регистрирани се над 100 организатори на илегално пренесување на деца во странство. Италија, Франција, Шпанија, Грција. Се предпоставува дека во овој период преку нашата граница илегално или легално на измамен начин се префрлени над 600 деца. Разбирам, како може да се префрлат толку деца, а постојат ептен мал број пријави од родителите? Затоа што најчесто постои непосредна согласност и соработка со родителите. Особено со они од двомбрачните заедници, кои за пари ги препуштаат своите малолетни деца на други, најчесто непознати лица. Зошто пелајте кропиле мене? Сакам че ја бих славишу полиција, бе, море! Кукоца! Абе, че ти извалам крста, бе, море! Тргај се, мори ти! Тргај се, мори ти, да речи го крка стану, бе! Зошто пелаш, бе? Остави го, бе! А, што да го стави? Што, како не е криво, мори? Како не е криво? А само, а само што умајам, ушто пелија, бе, мори! Аби! Сака ти затвор да ме стапе за на тебе, бе! Моли нава ту очаво, нај ништо криво! Како мори не е криво? Како, кој го тераше да пега, бе? А бе луѓето ни фатија, бе! А бе луѓето ни фатија, бе, море! Ни фатија луѓето ти бегаш, бе, море! Кошто го бегете по кривота, бе? Што се бре кривота, бе? Што е, мори, тргај се, мори ти! Тргај се, мори ти! Ти ти ли се најде најпаметни да бегаш, бе? Кошто не дебе? Кошто не дебе? Удри ме мене! Ти ли се најде? Што морите ми ати? Удри ме мене! Не давам да го ти паштите то! Тргај се, мори ти, да не си во кркај, мори! Кога мој ти паште? Не давам! Слушай, од утре не мој никој да ми изде го нашот без да ме прашај! Тргај се, мори ти! И со комшите никој му ове да не прави више, ей! Има кошките да ми ги кажа! Грешинјан! Многу грешинјан! Не требаше да го даваш ти! Кој грешинјан мори? Грешинјан мори! Сега ќе ти мори! Папе, купи го! Нема папу бе! Греш! Шо грешинјан? Ти го врете ти бубре! Слушай! Харам да се парите што си ќе вемал! Не ни треба ти ја пади! Пушти го детето! Како не ни треба мори? Требаше да плати ме мори! Требаше знаеш и требаше да плати ме мори! Што бре да плати ме? Што да плати ме? Пари кос комар! Чекај ме, копи ме! Што ме? Што пари кос комар? Пусти го! На кого удираш, мори? На кого удираш, сакажат? Сакажат ја, затоа бе, сакани, мори! Сакаши да ќе, затоа не мутат! Сикер, мори! Сикер да ми се можам! Покажа да ми се можам! Сикер! Сикер ти! Кодош! Кодош! Срчаница ти галту! Оде вел те плати, нел туке! Добар систем сте измислили, нема што. Не плашете се од мене, бе. Па јас истото сум го правил на ваши години. Кој е шеф од вас двајцат, а? Нема шеф? Може и так. Слушайте. Зутре ќе ми треба 45 карамфили. Ке можете да ми соберете? Може. Браво, звелал ти, браво.
Dobro. Evo ki vi dam 50.000 ki kapar, a pak vije donesete i karanfilite utre sa bajle v 11 satot kaj bazenot. Letni od bazen. Pod kalet, toj. Ha, evo drži. Кусурот таму ќе ви го плати. Сам да се разберам. Сакам свежи цвекини. И не се секирај. Ал ти браво, збесила си. Како тебе кад? Роки. Роки? Тебе? Црни. Црни. Браво си. Како урали ли ја ми ге себе? Најкин гавали се увиќе. Мало чанове, мало мајмо. Или ќе ми кажуеш? Те напије Сартилено. Роди немаше да ни избега завчера. Не, ни прв, ни последен. Само шест се, бре! А нема работа со толку малку. Се духалат, ма. Али бабе ќе прати други од Скопје. Ќе прати други аргати, ама ќе прати и други помошници. То тебе никако, Ваир. Како ќе ти помагаат? Еден по еден или двајцата од еднаш? Ќе ја проширувам работата. Кај ќе жириш бригаде? Просто и на... Мокале бучаке, наджа не ја ништо. Седиш тука, пиеа само, а други газди на кампи зимаат пари, бре. Уши ме газда. Ти си газда. Јас сум капо. Од тебе никако фаер. А глеј го, зеко, бре. Мерджан вози. Се облечил како гроф. Работи со дијаманти, со... Со икони работи, бре, Саранда Чаве има у кампи и сите му се махер за влегување у стан. И со проституција. Со? Со. Издава децата на буљаш, на пидир. Бре. Бреди го ти зеко. Тој знае кај се парите. Мафија е тоа, мори не заебанција. Ќе искинат глата. Па што, брат? Па што? И ние може да работиме исто. А што правиме? Седиме тука за джабе, ко скотови работиме за ништо. Само да ми прати, татко ми. Деца ќе вишти што ќе направи. Муда гола ќе направиш. О, ти само локај. Локај само мозокот изгоре, бре. Од денес ја земам се у своји раце. А ќе ре? Тони, веруваш на шине да го фатеа Руди? А ви изле, не, изле верувам. Ја не верувам. Мислам дека лажат, колку за да не уплашат. Абе да го фатеа, ќе го донесат во кампу како тој Мефо, потоа што го продадува за... Зеко. Руди сигурно им избега. Ај веќе си е дома, уживо, кревет, спие, јаде. А ние не, гледај каде спиеме, во цара.
и ќе му чуе за шина. Што мислиш, ќе каже ли за нас? Па мислам ќе каже. Ако каже, ќе биде добро, ќе дојдат и по нас, ќе не одведат дом. Абе, и така, ќе чекам уште 10 дена. Ако не дојдат, може и ја ќе избегам. Каде сте тргнале, море? На Васка пак и се мочи. Ајдејте там. Ја гледаш ова, Шемсија? Права женска станала. Уште е дете, море. Дете? Леа каква е расна. Знаеш, море, ту се кажеш да работиш с нея. Што? Ке видиш. Той пора вампири зеко уште зимоска и фрли локо. Чони, спиеш? Ни аз не спим. Е, абе, ќе ти кажам нешто, ама никому да не кажеш, никому. Вакер де, вакер. Жи ти мајка? Ей, кура, бле. Жи ми мајка. Завчера гледав коли женски на автоматот. Кура, те да кринич! Ти се андали на маймуни! Море, ако те слушнуваш, иначе ти утепува од мавен. Блес, шо виде? Се дупе. Со кого си е беа? Леле будала, па со машки бе, па со кого? Кај са тие автоматериал? Така, добро е. Добро е. Така. Браво. Одлично. Ај, Джани. Значи, фаќаш од уздола. Пробај. Така.
И гай полека. Се усеќа, се усеќа бе, се усеќа бе. Си дека ќе дојдат. Кога тео да взимат пари, секогаш два гјоти. Енег, идат. Каде? Енег, гори. Ова се бара денес. Стигнавте на време. Стигнав. Колку донесовте? 45 свекина. Ако сакате, бројете ги. Ама нема што да ги бројам, би верувам. Ако купари треба да ви платам. И што става? Нема грешка. Нема проблем. Ај, мајката. Сум го забаравил кјасето. Ха! Чом би? А? Имаш би стојадарки да ми дадеш да им платам на децам? Немам. Како време имаш? Слушайте, бродеца, не би се случило ово. Ајде, влезете вие внатре, ќе појдиме до кајмере дома. Таму ќе ви платам. Ајде. Чекай сега парите ми дам. Дико за паре. Кочорали ли сте? Аха. Еве што ја дак. 45 ли си? 45. Ако сакате, бројете ги. Ви верувам ме. Мора да се, да не сте гладни ви нешто. Гладни сме. Истина? Ти? Да. Ајде. Ајде.
Hvala te gore, ke naseći me malko suđu i ke jadi me zajedno. Aj! Ti se napijem ešte malko? Može. Tebe? Može. Ajde. Ajde, doživaj. Vi je braća ste? Braća smo. Vi li živete sami? Sami živeme. Tatko mi otide u Italija po kafe i 3 godine ima i ne se vrati. I kafe se stori tamo? Se stori kafe. A majka mi se oženi, no to tatko ne nesaka. Dobro, kada živete se? Dok je otpadot. Nedavno je na stara šupa. I tamo žive. A žive. Od što živete? Lapačka od kada? Se s nogami. Ke trgnem ušte po jedna? Ić ne prašvaj, turi. Bravo se. A, kaj krčma ta kaj ljudi. Opa. Kala še su ovi najka na šalji. Makir bu can ve piraydı. Kade bre dečinja? Saka me da se odim. Bez da kažete zbog. A to nije dobro. A što je najlošo, pari krade. Znajev de kak je go napravite to. Znajev. Saka mi da se odim. Važi, važi. Samo prvo milicija. Nemoj tu milicija, ke ne vratat u dom. Aj, domci ste, a? Bef mi, izbjegav me. Čekaj, be, čom, be, nemoj tako, be. Nemoj, be, greo to se, be. Vaka, deca. Jas neko je vreme ke ve krijam kaj mene dom. I ako videte dobri, ke ve prefarlam Italija, rajna zemljata. Da. I podaleku će videti i od milicije i od domot. Da, tamo će prodavate suveniri, sitni raboti.
Килимчина. Важи? Што е сега? Сакате Италија или в милиција? Ајде, ајде, Чомби. Покажи им каде ке спија. Ајде, Чомби. Ајде, бидете дом, чекай. Слушајам. Седите мирни да не сте писнале. Шуне, али? Шуне. Земи тоа. Чарис кирген, са ту кирген та вакате, соски. Па кнул го со ти кира, мавчам. Urde chaven, chaven.